Штип следниот месец ќе го креира буџетот за следната 2024 година. Неколку од општините во истокот веќе започнаа со реализација на форумските средби на кои граѓаните предлагаат проекти и идеи, изложуваат проблеми и посочуваат на нивни решенија. Штип тоа ќе почне да го прави следниот месец, вели градоначалникот Иван Јорданов, кој потенцира дека активностите за следната година ќе се одредат токму врз основа на потребите на жителите. Месец декември е месец резервиран за форуми, за средба со урбани заедници, со граѓани кои што ќе дават свои предлози и идеи за креирање на буџетот за 2024 година. Очекувам она кое што е приоритет на граѓаните да биде нотирано преку овие средби. И минатата година практично имавме такви средби со кои што го креиравме буџетот кој што денес го реализираме, а еве, во наредниот месец дена очекувам граѓаните своите предлози, идеи кои што се суштински за развој на градот, но и за решавање на одредени проблеми и потреби, да ги проследат до нас како информација, благовремено ќе бидат информирани за сите средби кои што ќе ги организираме. Најчесто средбите ќе бидат организирани во секоја урбана заедница, онаму каде што нема просторија, средбите ќе бидат организирани во просториите на општина Штип. На прашањето дали е задоволен од реализацијата на буџетот за 2023 година, Јорданов вели дека секогаш може подобро. Меѓутоа, посочува дека годината била полна со активности кои се реализирале и покрај опструкциите од централната власт. Додава дека таква и уште подобра треба да биде и 2024 година. Годината која што следи, очекувам да биде развојна година, со многу реализирани капитални инвестиции, компаративно со оваа година која што изминува, сметам дека ќе имаме развојна компонента, повеќе инвестиции. Тоа е нашата тенденција секоја година која што следува да биде подобра и со поголем буџет од годината која што изминала. Ако ме прашувате дали сум задоволен од ова кое што граѓаните го видоа и сѐ уште го гледаат во оваа година која што изминува, секогаш може подобро, секој од нас може подобро, но имајќи во предвид дека имаме опструкции на дневно ниво од страна на централната власт, средствата кои што се предвидени за општина Штип од страна на централната власт, а не се реализираат, сигурно дека доколку овие околности беа поинакви, развојот на Штип ќе беше поголем. Вкупниот буџет за 2023 година, споредбено со 2022, беше зголемен за 4,2%, изнесуваше нешто повеќе од 1 милијарда денари. Според истиот, општината требаше најмногу средства да потроши за капитални инвестиции, и тоа 37%.